Па видете, она што е изградено веќе тешка глупост е да се руши. Значи веќе изградено, така да нека остане. За рушење најлесно е да срушиме, тешко е да изградиме, меѓутоа градењето во проектот Скопје 2014 си има други задни намери за кои не би сакал да говорам сега и без факти. Материјалите кои се употребени не се квалитетни, значи тоа се имитација на, како што знаеме и од икс други проекти. Гледаме дека се од стиропор, од такви работи, од материјал кој и неквалитетно е изработен, значи неквалитетно изработен. Дури у последно време, последните 10 и можда и повеќе години се работи доста фушерајски во градежништвото. Се проба да се избегне таа состојба, меѓутоа до ден денеска тешко се излегува на крај со тие фушерајски неквалитетни изработки и ненавремени, не стручно изработени.